i dobrem дојдовте. И здраво мои вратплатници, здраво на сите што не се мои вратплатници, добро дојдовте во денешното видео. Денеска ви снимам уште еден стори тајм, помислам дека вториот на канал, па така да ајде да започнем. Знаеме сите дека завршивме со школа, но ја не завршам додека не ми се деси нешто специјално. Така да, денеска ќе ви раскажам како се заглоев у веце. Стварно? Да. Леле. Значи, вака, ја ќе му кажам како на Кико, исто како на вас да ви собраќам, така да не знам како ќе испадне. Зашто ја не знам за ова, што се дешава? Да, зашто Кико не знае, ја го викнав да дојде и јас ќе му, како ќе му кажам на него и он, не знам, кога ќе си правим, ја Кико, мове таму и вие ќе го слушате. Тоа и накај вас ќе гледам. Излагам од историја и му викам професоре, вака сам му покажа. Он вика, ајде, може иди. И влагам ја, у тоа последното веце го знаеш, така? Да, бе. Петата, шо, последно. И влагам се, се затварам и мочам, брат, на друг. И се вртам до отклучам сам пред крц. Не си ни навака ни натака, брат. Ма ја, брат, до пола го заклучив, не го заклучив до крај. И така се заглед, брат, викам и добре, таман. Први на почетокот се смеев, викам, леја се заклучив. А онака на шал, почнам да пробувам, не ќе човече. Се вртам околу мене, шо да видам, дзидуј. Прозорче, ништо не во вецето, леја, ако е на панику, ако ме фатим, не знаеш че. Фаќам да тропам, клоцам по таа вратата, отварам, нема. Прин, викам, аја, не паничам, дзвонам, брат, им дзвонам на овие од мој клас. И ки цјава? А? Цјава? Не, абе, ким се јава, ама слуше. Да, да. Или ги оставаме на клупа, брат, на катедра. Да, бе, он ги собира. Да. Кој дзвони, или она исклучува? Ја дзвонам на Маја, брат, не ми се ова. Па кај ки се јава? После ми текна човече. А ја дзвонам, исклучила, ова Фатима шо со мене шучи, таа дека прва клупа се ви исклучила, брат. Ја, брат, ми текна. А шо телефон ке тебе беше те? У тебе беше? А во мене беше телефона. Него другите телефони им беа на катедра и не можев да ништо направам. И седиме, јас седиме, си седам ја таку. Вика, мајна, да ми ќе му дзвонам, му дзвонам, брат, као не ме фати паника, сам си у веце, затворен си, знаеш колку има волку, вакво има отвор, доле, брат, ништо нема. Шо му викам, леен друг раз се соблечам гол да се од здолна дизлеза. Зонам на даме, што ми спуштаат, леле, викам шо прав. Еди, се ќе пишам порака, ако ја видат, ја видат. Ако не ја видат, викам, татко ми ќе дое, ќе ме тепа. Ќе кршам врат, немам шо друго да правам, тат, нели пластични се ти. Да. Викам, барам ќе искршам, нели. Попишам на даме, затворен сум, помош, и се чуќе. Да, дека ќе види на пораката, човече никој не реагира ништо. Може на 15 минути бев заблуд. Почнав да се дерам. Еј, има некој? Еј, дај ми помогнете. Добро, чистачки, ништо нема нисход никој. Ништо. Кога не треба се злаа тука, кога треба ги нема. И се дерам, се ама слушам некој помину. И свика мора да има некој. И само правам штрак, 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 штрак. Рука ме заболе, брат. Стискам вака, стискам појако и само напринем шкрт. Ја не знам никако напринем, на сец. Шо си вика, ја фати врат. Отварам надвор, излагам брат све. Гледам еден у тоа другото веце моча, ама не затвара врат. Моча, јако гледам. И само, и не му викаме, шо не помогна, ја знам, а како се сврте, а ти ми си помен. И се мијам рат, онак и се смејам, си викам, е, која будала испадна, викам, веце се заклучи. Влагам училна и викам, леја професоре, викам, шо ми се деси, викам, се заклучи по веце. Сите викат, кај ти да дете? И ми вика професор, пред два дена двајца се заглавија. Вика, ги зафркавав мен на друг, вика, не влагајте у таа врата. И после цел час ме зафркава. Значи, многу си сплашив, онака седиш у веце, веце тој, знаеш, метар на метар, нема ни тоа. И сам имаш тука некој графити, како мал ти е. Како протестира. Ние сме трубарево најачи, ова. Ше ви кажа на другарка, ја бев на твое место, ке се не фиќе плаќа. Викаме, да. Е, кажи, пробава ми тоа, дека. Затоа, заклучувате се, ама гледате. Само една што штракајте, не на два пати. Но, први видете, дали од озгори му отвори за план без излагање. И бидете ми живи и здрави у новата година. Фала ви за ова прекрасна година и се надевам дека ќе има все поголеми бројки во следната година. Така да, тоа е тоа и бидете ми поздравени. Чао, чао! Еј, пресе.